Dobro večer, počitovani gledači, ušte jedna arena sa vas i pred vas. Ubavo vreme na dvor, ako nešto na šetanje, svatete, gledajte ne. Ima me što da kažeme, se nadam će se uključiti i vi, evo, večerašnjom programa. Nema da zbrujame za košarkata, nema da zbrujame za futbol, niti za rakometrić, zbrujame za jedan mnogo pokulturen i pouvao sport od City 3, što gi nabrojam. Iako moram da kažem, znači ne možem da nešto je posilno od mene. Ne možem da ne kažem deka već je promenite počna, Pero Antić je nov predsjedatelj na Košarkarska federacija. Nabrzo po 21. maj očekujeme promjeni u Fudbalska federacija, a za rakometot verujeme deka će se sredat работити sa Vardar i sa Sitra stanati klubovi. Međutim, da se vratim na večerašnja tema. Rekao zbrujame za tenisot, a koji nije gostin, kolegata Igor Александрович. Почитувани гледачи, добра вечер и од мене. Токму така зборуваме за белиот спорт, со еден од најперспективните тенисери во нашата земја. Се надевам дека и вие ќе се вклучите, ќе дадете некој коментар или доколку го познавате лично, да ни кажете дали го познавате и каква му е кариерата до сега. Со нас вечер во арена, Гораста Србљак. Добро вечер, добро дојде. Така, пред се благодарам на поканата. Благодарам што прифати. Иако се договаравме 2-3 недели, ама беше така, по турнири. Бев на турнири и првиот слободен четврток. Дојде, да. Тука благодарам, сме. Благодарам. Добро, ајде, тенисот, темата. Знаеме дека не сме на високо ниво. Тука сме да разговараме до каде ни е тенисот. До некој начин можеме да споменеме и федерацијата и што фали за да се одзалоди во нагорна линија, затоа што гледаме една Хрватска која е многу силна во тенис, една Србија, па можам да кажем и една Бугарија покрај Григор Димитров, само ние некако стагнираме околу ова поле. Па така, можам да кажам дека долги години сум во тенисот во Македонија, ги имам пройдено сите селекции. Така. И сите категории. Од 7 години тренирам. Од 7 години да тренирам, така од 7 години сум во тенисот. Јуниорскиот тенис, или да кажам детскиот, дајде да почнам со детскиот, и со децата во Македонија има доста играчи, на почетокот има доста членови, имаат клубовите, се отвараат нови клубови, но имаме проблем, според мене, околу после 14-та година ни е првиот проблем, и потоа проблемот од 18-та во преодот на професионалниот, значи или да кажам школски до 8-мо одделение, до 9-то сегашно и после средно преодот средно со факултет. Така да сметам дека тука треба да се огледаме на другите соседни земји кои што имаат подобри резултати на ова поле и подобра организација. На тренинг. Извини, Гора, сте рече од 7 години си, веќе 14 години, ако отвлика. Да. Си во тенисот, сите вие 14 години, вака се одвивате работите, ништо не е за сменето? Тоа сакав јас да кажам, значи, веќе 14 години знам дека ниједна промена се нема десено во федерацијата и мислам дека тапкаме во место 14 години со некои мали пикови, кои што не можам да кажам дека со страна на федерацијата, него од страната на Агенција за млади и спорт, со некои, да кажам, парични инекции од време на време како помош за турнири, за патување и организација на турнирскиот план. Но федерација како федерација, да може ќе звучи грубо, но не постои. И 14 години, откако знам, мислам дека сум во тенисот, нема никакво поместување, никакво размрдување нема во тој дел. Многу ми се допаѓа кога вака млади спортисти ги точно ги лоцираат, спомените ќе кажу. Проблемите наму каде што се, да, Агенција за млади спорт ќе помогне колку може, меѓутоа основата треба да се има федерацијата, а таму. Како оди тоа функционирање? Значи, ако фигуративно да речеме на хартија постои федерација, ако ни стагнира тенисот, нема ли помош од други федерации, па дај помогнете, па да покренете и така натаму, и така натаму? Сметам со тоа што
председател на федерацијата и целиот тој одбор во федерацијата. Има и управен одбор таму? Има управен одбор, да. Ако не може да се снајде, ако не може да привлече спонзори, ако не може да донесе пари од фирми, од брендови, од едноставно знаеме дека тенисот е скап спорт, да. Мислам дека редно е по 14 години да настанат некои промени, да дојдат некои амбициозни луѓе кои што една и единствена цел ќе им биде да го придвижат тенисот во Македонија да оди нанапред. Затоа што прва и основна цел им е како да ги буџетот годишен да го распоредат, да имаат заплата и после што ќе остане може да го распоредуваме. Тогаш ќе правиме турнири, а? Мора да правиме за турнири и спонзорства. Све од интерес. Сметам дека е време во наредниве час поскоро ствари да настанат некои промени и во оваа федерација. Така. Со што ќе се овозможи пред се на потенцијалните професионални тенисери да го постигнат тоа. Каков е тој статус таму? А после тоа и јуниорите кои што сметам дека имаат голем потенцијал и талент, но некаде се губат во тие преоди од една во друга категорија. Дали забележуваш сега во зборувањето на Горост, претходно клубовите во фудбал крена глас. Мислам дека конечно спортистите се освестија дека управните одбори постојат заради нив, а не точно, они не се бават со спорт топлата. Заради управните одбори. А Горост има право ова што го кажа дека пре се размислуваат за состената плата, иако управен одбор не се тоа платени функции. Да, не се платени. Значи, не се платени функции, они треба да они си даваат средства, така. За развој на тенисот конкретно. Сега да. Е, сега, каков е тој статут у таа федерација? Можеме ние да го добиеме, ако го побараме од федерацијата, да како истражувачи да видиме зошто тенисот стагнира, што се случува, дали би ни го дале, дали се коректни на тоа поле, не знам, еве, ќе отидеме утре, ќе побараме. И ќе ни избркат. И ќе ни избркат. Па добро, нема да ни е прв пат. Па видете, тоа и мислам дека се очекува и да се потегне нешто да се направи, бидејќи премногу е бледа ситуацијата и премногу се заташкува и креваат раце на моменти. И мене, јас сум кренал, знаеш, раце и си кажал, ќе терам по своје, ќе направам мој тим, да бидам независен, затоа што од ник се нема губи ништо. Се губи енергија, се губи време. Така. Во објаснување и во докажување со федерацијата. Така да преби рекол дека давам шанса и предност на агенцијата за млади спорт, но сепак таа е врзана со федерацијата и не може директно да влие, но се ги имаат, мислам дека една добра програма со финансирањето од данокот на добивка на фирмите, да не го платат на државата во целост, него од пријавениот данок на добивка на крајот на годината 10% да оди на клуб или на поединец за индивидуални спортови. Да, меѓутоа убаво е сето тоа ова што го направија, меѓутоа значи повторно сте врзани со федерацијата заради тоа што тој ваучерски систем што е сега на снага, на пример според некои критерии, има пример. Треба да земе федерацијата во тенис 500.000 евра. Да. Ќе добие ваучер од 500.000 евра дека ќе биде ослободен од данок. Некоја фирма. Меѓутоа председателот и тие што се таму треба да се растрчат и да најдат спонзори. Така е. Нема да ви даде никој. Точно, затоа е работата што јас лично бара, мислам, како спортист, како индивидуалец, бараш спонзори. Ти, за да оди тој систем, а не бара федерацијата, за да му помогне на играчот. Значи уместо, додека јас не се растрчам, да кажам точно, да ги барам спонзорите, фирмите, тоест, нема ништо од тоа. Добро, колку е тешко што го све го напоменуваш, ако можам да заклучам, ти сам се финансираш од 7 години и па така, од 7 па до сега. До сега. Да, организацијата околу турнири, тренинзи, патувањата, транспорта, да кажам, авион, кола. Значи треба тоа добра галама. Да, реално мојот треба тим, добра тренерот галама. И се разбира семејството околу мене. Без нив не би можело ништо, да. Колку е скап спорт тенисот? Еве сега да им дадеме дознаење на гледачите, може да имаат не само патеки, рекети, мајце, нели? Така, меѓутоа
vjerovatno seko je detelj sa nekog i gleda ovi evroni teniseri saka, posvjesno. Ima želba da stane teniseri. Koliko je skup sport? Pa vidite ovako svega, na profesionalnom nivou jedna sezona čini do, mislim, mnogo pari, ako može zamislite kad se finansirate sam za tak. Jedan turnir, udenje vo Oslo, Norveška, avionskata karta, povrat na hotelo tamo, treninzite, održavanje na, odnosno španovanje na reketite, trener. Oprema, trener, dnevnica za trenerot, jadenje, to se financira in sportista. Koliko čini otprilike to? Pa dnevno? Godišnj, dnevno. Da li si pravil neko još jedno tako matematiku? Za razlika od, ima razlika o koja država i... Da, ne, jasno. Ajde da kažem prosječno. Znači ne mora da je Norveška, ne mora da je Romanija, Dnevno, neka Italija. Mislim neka nekada je okolo 80 do 100 evra. 80 do 100 evra. Na den so vključen trener. So sve. So hrana, so oprema, so treninzi, so... A treninzi koja počinuješ na 7 godina i tvojte koliko činiš? Pa vidite... Ovo je zadovoljstvo. Ovo je zadovoljstvo tvoje koliko je... Tako, pa na početak od prvo počinav od jedna prosta pričina na 7 godini da ne bidam cijel dan na ulica posle školu, nego da se zanimam sa nekoj sport. Jednostavno to me se navlekov, da kažem, jednostavno na tenisot, go zasakav i veke mislim deka nema nazad, pa ke odime do kraj. Da, odlično. Со сите сили. На почетокот изгледа многу вао кој ги гледате на телевизија. Джентлменски вао, све. Белиот спорт, да, белиот спорт. Немаш контакт со противник. Често. Da, dobro, Kirijel Čivapne denes ima pušena stolčinja da frla. A, mnogu, da, temperat, golem temperat, da. A, mislim neka, koja počnemo, ta slika ne kažu vam mnogu za problemite i zahtevnosti na sportot, mentalna i fizička, bukvalno sveko je delo telota, gorniot, dolniot del, a najmnogu glavata i grulove. Da. Dobra, znači za promeni, da rečeme nekako da mrdnat malce rabotive, bar 1%, treba jedna galama, možda novinarska, treba možda da se rastrčave po federацијата и треба веројатно и клубовите да застанат позади тие луѓе кои би ја направили галамата. Колку клубови има кај нас во држава? Па видете исто тоа сакав да искоментирам, бидејќи... Гледаме сегде тренери, деца удираат топче и после, нели? Искача све за парија. Во минатото тенис играч и во другите градови во Македонија. Зборам на професионално ниво, имавме играчи. Прилеп пеше тениски град, излегува два тројца професионални играчи, што има ATP и ВТА поени на... Така. Во светот. Битола беше... Исто како втор, трет, не знам, таму град поголемина во Македонија, со тениски клуб и терени. Тетово исто така, сега сведено јуниорскиот тенис до 14 години може би некако ќе оди во другите градови од Македонија, но после 14 години сите доаѓаат во Скопје, каде што продолжува да тренира, така да и тој е уште еден финансиски шок за другите фамилии и клубови надвор од Скопје. Практично, професионалниот тенис надвор од Скопје изумре. Тој е уште еден, не знам, уште едно прашање за федерацијата и за агенцијата. А во Скопје го играат увеќе ќе дојат во хотелите и богатите. Е, па така искача. Добро, што се случува ако имаме собир на репрезентативно Фед Куп која се дешава? Тогаш федерацијата, што се... Па, тогаш ангажирана, лани, веројатно, повеќе. Да, лани имавме смена на селекторската позиција по, не знам, долги години, 8 години. Да. Селекторот замина. Исто можам да дадам слична споредба со тоа што се случуваше во Девис Купот 8 години и што се случува во Федерацијата. 8 години тапкавме ние во третата евроафриканска зона. Так. Со истиот селектор, со истиот состав и 8 години немаше никаква промена. Тоа се истото се дешава и истото се случува и во Федерацијата. Така да видиме од лани, да се гледаме на промената на селекторот во Девис Куп, на некои промени кои што се надам дека ќе донесат... Кој е селекторот сега? Чедомир Јовановски.
Čedom Rimanovski. Dobro, ajde malo za tvojte ATP lista. Se ja si momentalno, ako ne se lažem, 605. Tako da. Kako se osvojivo, a to nije? Ili 603. Jes. Ili 603. Da, tako nekako. Gledaj na internetu. Da, tako, pa na sve koja nedela ima obmova na listata, da. Kako da je onaj zbir na pojeni od turnirjeve, challengeri i tako na tamo? Znači, se kategorizira 15.000 i 25.000 Spygad vo Future serijata. Tako. Потоа оди Челенджер серијата и почнува веќе ATP, ATP серијата. Така, значи, сега за сега, оваа сезона, можам да кажам на почетокот дека дури чак повеќе одиграв 25.000 турнири, појаки на граница со Челенджер, каде што сакав да си дадам едноставно шанса и предизвик за да соберам одеднаш, да кажам, повеќе поени за некој скок, се надам дека тоа ќе донесе успех понатаму. Изгуби тесно добро познато име у Босна, нели? Така, да, од холандезот Сислинг Игор, 52-ри беше на ATP пред 2 години. Што се случи со него? Да, едно време да беше 50 и некој и тоа до... 52-ри, да, има играно Grand Slam финале против браќата Брајан. Така, така, да. Така. Добар тенисер. Па така, и сите имаат пико, многу е мала разликата меѓу тоа 50-то место и 250-300-500, значи ударите, јачината, јачината, брзината на ударите е иста, се е во концептот на игра, во формата и најмногу ментално на да издржиш од почеток до крај и да не. Ти ментално спремен ли си? Тоа е најголемиот проблем. Да, најголемиот проблем. Менталниот дел најтешко се тренира, најтешко се стекнува, ако физички не си спремен, се посветуваш 4-5 месеци на физичка спремност. Так. И тоа е најпроста работа е мускулот, тоа ќе се навежби и не може нема резултат менталниот дел. Спортската психологија секогаш викаат најважна е. Сега знаеме некои спортови овие екипни ви има психолози, тенисот се користат де такви работи на пример. Оние тимови што ги гледаме екипиве, еден тренер, втор тренер, трет тренер, па татко му нешто е, па не знам еден што. За масажа на рачи, еден за масажа, еден прстите, нога, да. Нели така му доаѓа? Па уствари тоа сега да кажам дека Дејвис Куп репрезентацијата на Македонија кога ги имаше најдобрите резултати 2006-2007 има направено еден русски кој беше таа генерација. Да, русски Магдинчев кој беа ги предводеа. Значи има тим од психолог од Германија, помошни двајца тренери и селектор, значи и кондиционен тренер, така да има направено еден тим, каде што се знае дека ако не оваа сезона се гради тим од 2-3 години, ама ќе донесе резултат. Не може ништо преку ног, а ние стагниравме 8 години со само еден селектор и 4-5 играчи, каде што не може на сите да им посвети внимание, не може да ги прати... Селекторот секаде... си прави мултитаскинг, он е све. Да, така му доаѓа. И психолог, и тренер, и селектор, и... Значи, ние функционираме, имаме професионален тенис во земјава, меѓутоа функционираме на ниво на аматеризм. Ако точно не те лаш. Така, да, и секој... Сега, без да се навредиме тебе, така, ти си така. Професионалец, меѓутоа, целокупната слика е таа. Видете, точно, јас сакам да кажам дека не зависам од ниф, истото што го повторив, направив еден свој тим, се разбира, сам го финансирам и сето тоа, но сакам да покажам дека постои он во вистински збор професионален, затоа што имам собствен кондиционен тренер, тениски, доктор, така да имам психолог. Тука помагаат сите во одредени ситуации, да. Така да, мислам сега не можам да кажам дека имаат сите исто можности, но во мојата ситуација и се е искористено до максимум и сакам да видам до каде можам додам за да подоста не биде криво. Значи, ова што ти го работиш сега како професионалец е истото тоа што го работат и оние горе во врниот тенис, Джокович, Федер и компанија, си формираат свој тим и одат напред. Колку одат понапред, повеќе се заработува, по-квалитетен тим можеш да правиш. Точно така, да. Меѓутоа, мене ме интересира, веројатно си пред да запалиш овие професионални води,
како играч на клуб на тим, веројатно си прошетал по терените широм Македонија и околинава, па една споредба ми треба да ми направиш како е во околниве земји, околу инфраструктурата тениска и како е кај нас. Така. Пред се летниот период, кога може да се игра на отворено, во Македонија може да се тренираат, терените се окей, но сепак бара добра организација. Ние имаме проблем како тенисери од Македонија зимниот период, кога температурите паѓаат, не може да се тренира на отворено, единствен, да кажам, професионален балон, топол, е Јане Сандански тенис парк, што е позади салата Јане Сандански. Тој е поставен пред 2-3 години, другите терени покриени се ладни, слабо осветлени, се се тоа балони, немаме ние да кажам една хала каде што може да се посветиме еден месец на таа пресезон, предсезонска подготовка. Во нормални услови, според теренот да биде теретана, да има топли соблекувални, да може тука да се стационираш, да кажам, од сабајле од 8 па до 4 и како една смена на работа да го изработиш својот дел, него тренираме на едно место, па одиш теретана фитнес на друго место, па јадеш на трето, четврто место. Така да тоа е проблем и гледаш во зимниот период, да не кажам, да одиграш исто некој турнир на отворено, со што би чак да направиш и припреми на турнирот, затоа што немаш доволно услови и дома. И беше во Босна. Каква е инфраструктурата таму? Веројатно знаеш повеќе. Па, Босна не можам да кажам дека инфраструктурата е подобра од нас, но тие имаат постигнато резултат во Девис купот, во првата светска група се сега, со Џункур и со Башич, Џункур и Башич предводени. Добија некои средства од ITF, од ATP, од организациите, затоа и организираат веќе долго време професионални турнири. Оваа година чак и ја покача категоријата и се 25.000. Така да има заинтересираност, а пред се слушнав дека позади тие турнири стои државата, баш како државен проект. Бидејќи сметам за една држава, чак и како Македонија, 25.000 долари да се обезбедат како спонзорство за промоција на спортот, таа трае 7 дена, турнирот се игра 7 до 8 дена. Така. Тоа е голем. Гора, стави подсетиме и помогниме. Нели постои отворено првенство на Скопје? Така, значи, две години поред државно првенство. Имаме две години поред, сум јас државен, сениорски, да. Точно. Шампион. Единствениот, за жал, турнир кој што го играм во Македонија, кај што може да дојдат и да гледаат професионален тенис. Друго? Друго немаме последниве 2-3 години, не постои. Не ли меѓународен тој? Не е меѓународен, затоа што е државно затворено. Последниот интернационален турнир имавме пред 3 години така. Во тенис парк позади Јане Сандански. Тоа траеше кратко 2 години поред. И се одржуваше тој турнир, помогнат од Сергеј Самсонин, кој што беше... Се уште, не знам, дискутабилно околу Вардар. Така да, со неговото полека повлекување, згасна малце и тој ентузијазам околу тие интернационални турнири. И предходно, далечната, не знам, 2008-2009, дали беше последниот интернационален турнир. Така да, љубителите на... Добре, јас паметам малку подолго и затоа знам дека во парк на... Како се кажа, на работнички? На тениски клуб, да. На Јук, на Сизино, на Крши работнички, да. На тениски клуб имаше меѓународен турнир, дали беше челендж, некој, да, не знам. Да, и знам дека на главниот терен имаше некој 500-600 гледачи, мислам, тоа толку не сам видел. Да, имаше, точно, да. Сум гледал на такви турнири, ама веќе не постојат. Не, затоа ви кажам, од 2009-та, не ме држате за збор дали беше последниот, не сум сигурен. Беа Стопанска банка и Мерцедес-Бенц турнирите, тие два. Предходно, ако ви кажам дека Челенджери си игра во Кочани, не знам дали ќе ми помирувате, а Македонија, значи имало турнир, имало ентузијазам, имало играчи, имало љубители, имало спонзор, имало пари. Ако во
моментално изгледа смешно дека во Кочани си играло Челенџер, а моментално Македонија не може да организира еден фьючерс од 15.000 долари, тоа е не... Што значи тоа фьючерс од 15-25.000 дека наградниот фонд изнесува толку? Вкупниот вкупен награден фонд треба да има 15 до 25.000 долари. Се разбира, има данок на исплата. Добро. Така да не е вкуп, да кажам, се бара никакво... спонзори плюс за топки, суди да се платат. И колку би коштала една таква организација? 50.000 долари? Не, значи со 17.000 долари може да се организира еден. А суди, еден интернационален. Како се станува тениски судија кај нас? Па имаме ли на тоа ниво професионалист? Има и таму, има. Само хрватичката е најбоља на свет, ама ти кажам. Има и таму категоризација. Порано имавме и суди со мислам дека златен беч. Моментално само со бел беч. Има и таму категоризација. Имаме судија кој што не знам дали знаете лински судија Зоран Поповски, веќе долги години е судија, лински судија на Вимблдон, на сите Гренд Слемови, така да интернационални полагања с интернационални курсеви кои се аплицираат и има специјален. Чичек се викаше хрватицата, тоа е главен судија на истекање Вимблдон и на, да, на Ролан Гарос. Страшно е, не разговара со никој. Треба авторитет, значи самото знам јас дека секој меч имам судија на столи. Првиот поред, ако се постави некој авторитет судија, знаеш до каде можеш да изиш. Нема буни. Дали да направиш притисок, да извршиш, да провери топка, да се симне, знаеш, и со казните како оди тоа, до каде можеш да... Многу лесно, гениф многу лесно. Е сега, ITF, која спомна организација на турнири, тоа значи, треба да пријавиш во АТП дека организираш турнир, за да, кој ќе заврши турнирот, бодувањето да го направи АТП? Значи, лиценцата за турнирите се добива од ITF, International Tennis Federation, и АТП, така да. Повторно ќе кажам, пак тоа мора да оди преку федерацијата. Значи, све е врзано преку федерацијата, да. И сега, ако собереме пари за организација на фьючерс турнир. Повторно треба преку федерацијата да оди барање, да биде известена федерацијата за организација на таков вид турнир, одобрението, па повторно да кружи назад до спонзорот, до организаторот. Дојде ли проверка да ја види таа организација на кој ниво ќе оди, например, од ITF, од АТП? Па... Затоа што и тоа е важно. Како утре да ти дадат средства, кога, ако не е организирано на високо ниво, да речеме, тенисерите не е обезбедено, не знам, не им се обезбедило вода, не било во ред со топчињата што ги додаваат децата и така натаму. Така. Па затоа да кажам супервизорот на турнирот е тука и тоа е задача. Да, имаме, немаме за жал македонски категоризиран супервизор, така да и тие што ги познавам доаѓа од Србија или од Бугарија и тие се тука да тие вршат работата за работа за играчите, за поплаки во однос на теренот, топките, водата, атмосферата, подлогата, значи тие таа е талка со ITF и со ти нема да ми замери така собратање вака до градоначалникот на град Скопје. Господино Петре Шилегов, издвоите 20.000 долари од буџетот на град Скопје, имате одделение за спорт кој што може и знае, ја знам дека има тениски работници кои што знаат да организираат добар турнир. Повозете се со МОК и организирате еден таков турнир. Не мора да биде премногу скап, нека биде од 15.000. Така, скупен. Фјучерс од 15.000 долари или 25, не е ништо за градот, а ќе значи многу за оваа младина и овој народ кој што живее во Македонија. Значи, организирате маратони, доаѓаат по од Африка, од Азија, замислите колку тенисери би дошли од било каде. Наредете го Скопје во градот на тенис. Што да ви кажам? Да, одлично. Беше стварно добра реклама. Ова беше тен, супер. А околу тенисот, со колку еден турнир да се почне годишно, два, колку би биле нашите тенисери задоволни? Да има тука организација да се почувствуваат дека се вреднува работата, и да можат утре тие родители да кажат, леле, да, уште ќе инвестирам ја во моето дете, не сакам да му го рушам сонот, меѓутоа, еве, гледам дека може и државата на некој начин да помогне, нели? Па,
Па да ви кажам, значи јас кога решив да загрезам професионално, добив желба, баш беше од тој период кога нашата девиску препрезентација победи Финска так. Во тениски клуб Јук тука во Парк. Па следеа победи со Латвија, со Ернест Гулбис, Гулбис падна тука во Јанес Андански, така да. А, тоа се тие моменти што мене се... Мене ми е умилен, само ќе те прекинам. Знаеш зашто? Ме подсетува многу на Мара Цафин, ме подсетува. Ернест Гулбис, да. Да, ме подсетува многу на Мара Цафин, иначе Мара Цафин ми е играч броеден. Кој што ако му е денот може да го да победи броеден во свет, да. Абсолютно. Тоа се не дека Симона Халеп ја потекла Македонка. Па така, води корени од Македонија. Така викаат сите. Јас ми имам причина тоа на Facebook, не знам само. Добро. Да се навратим, иначе, сакам да кажам дека тоа е таа мотивација, желба. Има 2-3 турнира. Да, тука. И кога ги гледав, пример, на, еве да кажам, имав 10 години, 11, викам, јас сакам еден ден да бидам Дејвис Куп играч. Ама јас ја сакав таа атмосфера, ги сакав тие резултати. И тие победи. До 2014 сум член на Дејвис Куп репрезентацијата. Се борим и едва и чекам да дојде тој дел од годината каде што ќе излеземе да играме за Македонија. Така. Горас, колку турнири правиш годишно? Па, еве можам да кажам, лани ја завршив сезоната со 30 турнири. И официјални 92 меча. Така, меѓутоа, не на секој турнир освојуваш средства или на повик одиш или така, како иде. Така. Може ли да се живе, ти си 600, да закружиме, значи некаде околу 603-то, 5-то, не бидно кое место, може ли да се живе од таа позиција, се гледајќи, со средствата кои што ги заработуваш? Па, не те прашувам колко и како, да. Имаш и трошок си се разбира, дали може да се живе? Пак ќе кажам, улога игра, кој стои позади тебе спонзирањето. Ако се е тоа покриено од клубот и федерацијата, може. Тогаш си психички се растеретен и може да, затоа што не ги размислуваш, не работиш со собствените пари, него за да, затоа што имам еден одреден буџет на годината, и да мислиш за овие пари, ќе одиграм толку турнири, па дај можам да најдам нешто, некој поевтин хотел да се сместам за да седам две недели место седам една недела во некој поскап хотел. Така да пак ќе кажам се зависи од спонзорството и годишниот буџет кој што може да се одвои и може да се добие од спонзор, од фирма и така. Или целта ако ти е 100-200 поени у годината, пример, не знам сега секој си има нели различна цел да ја достигнеш, па да речеш да еве достигнавме. Сеја направив 500 поени или 300 поени, следната година ќе одиме милион. Спонзорите и помошта е потребна на ова ниво, која ќе се влезе во топ 100, повеќе спонзори не се потребни, затоа што таму не се... Не повеќе, веќе идете плаќаат. Таму може да се живе, еве искрено и да немате спонзори во топ 100, може да се живе само од заработката на турнири и трошоците за пат, за хотел се покриени од организаторите, имате само трошоци за тренер и тоа е тоа и храна, терен и тренер и храна. И тоа не сум го така да тоа ќе биде една топ 200 да зголемиме. Тоа е една капка во морето од беше на добар пат колешкото твојот тетово Лина, да. Лина Ѓорчевска стаса до 100, падна под 200-то место. Да. Кој е 178 или 100? Така нешто. Така околу 178 место. Меѓутоа повторно се качи. Па имаше точно, баш вчера видов на терен заедно бевме, имаше повреда која мачеше, па го, да кажам, го замрзна ранкингот на таа позиција, одигра неколку турнири, ја гледам дека може, па очекуваме пак да се врати таму. Тежок е патот пред се ментално да бидеш повторно спремен за тие подвизи резултати. Така да и посакувам се најдобри да видиме нас. Што е најтешко у тренингот? Знам дека има некои кратки шпринчиња оние такви работи, па топче земи, па да не ти падне. Што ти представува најтешко тренинг? Си наведна ти да трошиш. Да, па не, нели има интересни вежби кои многу енергија трошиш на нив? Па, тоа е веќе навика и тие, да кажам, веќе не представуваат проблем. Форхенд, бекхенд, сервис. Според мене можам да кажам дека сервисот е еден од
zahtevnice, najteškite udari. Levorak si? Levorak, da. Тоа значи незгоден си за противници. Точно, баш така, да. Значи таа контра, таа ротација. Го имаш ли тој лак, сличен кој на Надал? Не дај Боже, не дај Боже, тренерски лак, тоа ше по. Така. Да, да. Така да, со сервис и ретрн, според мене, се едни од најбитните удари на ова професионално ниво, бидејќи форхенд и бекхенд сите знаат да удираат. Ама ако не го почнеш на прав начин поенот, па Хјуит зошто беше броен? Затоа што тоа време да беше понатаму, да. Хјуит беше броен затоа што тоа време беше најбољи ретернер кога стана броен. Исто како што сега се... не најбољи сервер до Потро. А па најбољи и... сервер, не знам сега, може па, американците Карловиќ, Изнер, Карловиќ, но тие имаат проблем со играта Раунич. После се моменту Раунич. Да, после сервиса со ретернот, затоа Џоковиќ и Надал се таму каде што се зошто се најдобрите ретернери. Точно. Така да може да го скротат секој сервис. Куди тебе умил? Одовие, топ. Па, не знам дали го знаете Фернандо Вердаско. Го знаеме да. Кога. Фернандо Вердаско, бидејќи исто леворак. Претренирали бевме заедно. Не, не, да. Да, денеска го победи тим баш. Да, тим изгледа. Имаше 36-4. Така да некако си ја пронаоѓа мојата игра со него. Беше близко на Австралија Опен со Надал. Да. Беше кој Надал. Игра секога шепски мечи. Да, да, да. Добар, добар, добар избор. Добро, одиме понатаму, се навраќаме кај нас, пак на оваа федерација, чудно ми е, не можам да го разберам моментот. Што ти е чудно? Не зна... Кај нас ти е чудно? Не, види, а и другиве знаеме дека се од интерес. Сеја овде е исто од интерес, ама гледаме дека не се заинтересирани. Овие другиве у јавноста викаат, еве бе, ние праиме. Овие ги нема нигде. Да, овие ги нема ни нигде дека прават нешто, ме разбираш. Колку би ви биле ние од помош медиумски кога би направиле една галама? Па ве пратам, да кажам, со раздрмувањето во кошаркарската и фудбалската федерација, така да мислам дека медиумите играат главна улога, бидејќи ако се привлече вниманието дека постои, дека нешто се случува во тениската федерација, ќе им створи некоја нелагодност, некој притисок, нелагодност, да нешто се помарне, да се свика некое собрание, нешто да се да се направи, бидејќи вака стварно веќе од година у година само тапкаме. Затоа што вие ја бойкотирате реално, нив ќе име гајле, така, затоа што нема организација на турнири, а на пример на екипниве спортови, нели во овој фудбал, кошарка кој бойкотира, тоа се знае дека има проблем. А овде не да тапкаме место потонати сме на дно и име гајле дали ќе има тенис или не. Клубовите и тенисерите ќе мора да го крена гласот за да можеме ние да помогнеме. Да, апсолутно, тука мора една добра организација. Ако има незадоволство, треба некој да каже, треба да каже да. Од тоа за да дадеме. Апсолутно, на тоа и алудиравме, да. Апсолутно. Зашто да не? Ние сме тука за таква работа. Да, ние сме за тие работи, не да кажам први, меѓутоа спортот да се изнесе на прав пат. Бидеќи, што е следно кај тебе? Извините, прекинам. Бидејќи имало тие да кажам 2005, 6, 7, 8 година се виде дека Македонија може, има капацитет. Да, да, да. Се голем после тие Девис куп победи, после тие фьючерс турнири овде во Југ што беа одржани, се зголеми бројот на уписи на деца во тенисот и една Србија има еден огромен број на играчи и полесно е од 100, од 200, 300 професионални играчи да извадиш еден. Ни имаме тројца, двајца и ние сакаме од 2-3 да извадиме еден. Четворица ако може. Да. Да, значи, ако може 50% бараме и некогаш и 100% имаме само еден да сакаме еден да пробија од 100%, 50%, додека другите земји имаат поголем број на играчи и поголеми се шансите да излезе некој така. Колку Србија треба да е благодарна на Џоковиќ со тоа, со неговиот. Точно. Така, иначе пред тоа до Боба Живојновиќ, така навака до Џоковиќ немаше некој тенисер точно, од тоа поднебие. Точно, име, да. Така. И едноставно се влечат еден со друг и во стилот кога може он, зашто не можам и јас, така. Да, да, после тоа го проби патот и после тоа има една плејада на играчи, да, кои што следат и Псаревиќ, Троицки, Крајновиќ, сега доаѓа Ивановиќ, Јанковиќ. Да, женски, да, исто, да. Женски тенис. Точно. Страшно.
Страшна експанзија, нели, во секој случај. И тоа сите тие беа први на листа на ВТ. И Јанковиќ беше, и Ивановиќ беше едно време, тоа е тоа. Типсаревиќ беше меѓу првите 10. Типса беше меѓу првите 10. Да, тоа посом играше завршниот мастерс во Лондон. Тоа, точно. Добро, чудно е како сме ние, да се лош збор, ќе кажам, за останати во тенисот. За мене ова неприфатливо реално како спортски работник, предпоставам и за колегата, затоа што ако веќе постои на мапата кај нас за спорт, мора барем да биде на рамниште на... Видете, тенис... Олимпијски спорт е. Да, видете, тенисот во светот, ако можеме некако да го рангираме, еве не би го ставил пред, може би, футболот, но тука на второто, на третото место во светот. Според бројот на играчи и популярност. На играчи, за жал во нашата држава е на многу по-ниско, многу по-ниско. Најсилните спонзори се во футболот и тенисот. После доаѓа кошерка, хокеј, бокс, планетарен, едноставно планетарен спорт е каде што имаме играчи од тоа. Е, види, ова твое шестото место на АТП листата е според мене одличен успех. Така. Имајте предвид какви не се условите овде во држава за тенис. Може многу полошо да биде, да. Може полошо, секогаш може да биде. Меѓутоа трагедија е што може подобро, многу подобро заради тоа што талент има. Им. И велам дека е добро ова шестото место, за тоа што претпоставам дека се рангирани и лјадници тука. Гледаш. И затоа верувам дека некој ќе го слушне ова и ќе преземе нешто. Ајде, може некој спонзор се јава. Ајде, секој се јава спонзор, добро вечер. Добро вечер за домаќините и за младиот господин. Не му го знам името, нека ми извини. Малку покасно се случи. Добро. Меѓутоа, не се јавува спонзор, се јавува човек од потелја. Лукаровски Пенте од Битола. Повелете. Ми е диво што да гледам. И ова младо дечко прекрасно што игра тенис. Така. И што барем некаде не представува дека и во Македонија знаеме да играме со топче мало тоа, а што не е за пинг-понг. Да, така. Сакам да му посакам секој добро, да си има добра кариера, не мора да го стигне Джокович, нека биде Ласло Джери или Краиновиќ, па да застаниме и спојте барем пола Македонија зад него. Е, па супер. Темата е комплексна. Така е. А ситуацијата во тенисот сум сигурен дека е уште по-комплексна, затоа што ние, ако не се лажем, кај да си малде не немаме тенис. Не знам. Стварно, комплексна тема, можеме да коментираме уште со сати и со не знам со колку време и не знам. Така, убава е поддршката што ја давате на... Пенце, еве ни уште една, еве наша и ваша заедничка акција да кренеме глас за развој и на тенисот во држава. Очигледно дека се стои, ако не размрдаме ние како емисија, вие како гледачи и наш соработник постојан во емисијава, ја не знам што, дали некој слуша, не слуша. На вистина не знам што се прави. Ако не се лажам, господин Перо, така мислам дека се вика, ако грешам, нека изгорам. Така, да. Ви благодарам. Одлично. Именјак. Ако не сте вие, буквално ќе знам информации преку интернет и не знам каде ќе бараме по типките, не знам што ќе правиме. Така. Јас не знам за друга емисија, сем вашата. Што ни фали? Па добро. Ние се определивме да се бориме за спортот и спортот на спортистите. Да. Другите може би не се така, не знам, не е ни битно. Нивна работа. Ќе ви одземам уште пола минутка. Слободно. Сакам да честитам на господин Дотанцич. Ако не се лажам, веќе е официјално председател на КФМ. Така. Да се надеваме дека ќе тргне кошата. Благодарам уште еднаш за остапеното време. Супер. Фала се. Ви благодариме што се... Се слушаме во наредна прилика. Да, обавезно. Пријатно, фала. Еде, поддршка, нели, веројатно значи кој ќе се јават и свесни се каква е приказната, меѓутоа верувам дека и ќе ти даде еден вид дополнителна мотивација, нели, еден, двајца, петорица, не е важно. Некојаш, секојаш се битни парите прво. Да, тоа е многу... Меѓутоа, јубаво е кога ќе слушнеш дека и гледачи, и публика, и други деца кои што сакаат да тргнат по овие води. Да.
дека едноставно сакаат ти даваат подршка баме морално ако не можат поинаку. Да. И се сето тоа е добро дојде на мислам. Таа подршка и мотивација која што во одреден момент ќе помогне, да. Да. Што е следно? Босна. Помина повторно, сега. Повторно одам во Босна на останатите два турнири, значи они организираат 4 турнири во Босна. Кои градови треба да ги стојуваме сега горе? Па Брчко и Сараево. Добро. 25.000, да. Добро. И потоа има еден турнир во Пловдив, Бугарија, тоа е 15.000. Добро, тоа е ангажман до кога се си, значи на тие турнири сега три недели, еден турнир трае една недела, така да три недели врзани. Од кога? Од недела. Следна недела, да, следна недела, па до 6 јуни, така. Изнесуваме да како е во секоја емисија. Имаме три емисии неделно, така да... А знаеш како кој ќе победи, знаеш како и со Лина беш така, сега ќе поминеш, ќе доеш 200-100 и сите ќе се кренат за тебе, ти текнува. А верувам дека ќе дое твоето време, може да е само прашање на време. Е, тогаш... Тогаш е наш. Затоа реко, помошта е битна на ова ниво. На ово ниво кога човек... се цени да, на, е, после на сите пробивањето. Па знаеме ние дека после сите ќе застанат позади тема. На пробивањето е најбитна поддршка за тоа. За колку време очекуваш напредок? Е? Знам дека го очекуваш, да не се лажеме. Точно, значи година, дена, година и пол играње на овие професионални турнири, фьючерс турнири. Значи првата ми требаше за некоја прилагодување да се да најдам играта, да осетам таа атмосфера на од преодот од ITF до 18 во професионалниот тенис. Така да мислам дека минатата сезона беше добра, се постигна одреден резултат, особено на крајот на сезоната, промендов играта. И се надам дека оваа сезона ќе биде уште подобра и дека ќе следи некој, да кажам, значителен одскок. Од останатите. Гурас, како ќе видиш противникот од другата страна, после првата размена, го чувствуваш дали е по-добро или си по-силен од него? Или јас ќе кажам, како ќе се постиш на почетокот на мечот, дефанзивно или офанзивно? Така. Тука некаде слишки се прашаја. Тоа тактиките на повеќето тренери се, првите два гема да одиграш резервирано, ако може да се каже. Скриено, значи, на некој начин. Просто кажано да држиш топката во игра, да му дадеш да одигра и форхенд, да му дадеш да одигра и бехенд. Да видиш како се движи, кој удар му е подобар, кој му е послаб и ако претходно не си го гледал. Но во повеќето случаеви се анализира играчот на претходните негови мечеви ако играте четвртфинал, ако играте прво коло на тој турнир и не ти е познат од претходно, тогаш ако има некоја снимка на YouTube или гледач. Да искажи се, ај, после гледачот ќе ја довршиш мислата за Држија. А добро вечер, повелете. Добро вечер. Повелете. Добра ви е темата вечерва, тенисот во Македонија. Благодарам. Да ви кажам искрено, како заборавена приказна мене ми изгледа тенисот во Македонија. Затоа ја отвараме. Едно поглавје завршивме кај кошарката, уште малце кај фудбалот. За тоа да ви честитам за кошарката. Фала. И да му честитам на Перо Антич. Гледам дека во последен момент се испоткажа таму. Веројатно си ги проценија нивните точно шанси дека не можат да поминат. Е па сега да видиме со другар му Гечевски, да видиме што ќе направат. Во секој случај мислам дека повеќе ќе биде подобро за кошарката отколку што беше до сега. Отколку што беше. Ама да мислам, видиме, да. Се ме бе. За тенисот последни што ги памтам, значи она што Лина Ѓорчевска и овој Грабул од Прилеп, ми се чини беше Грабуловски, така нешто. После тоа неколку години, па скоро ништо, нити има турнир, нити има некој фьючерс, некој... Појма немам. И ако поминете покрај оние тениските игралишта во градски парк тамо, освен индивидуален тренинг некои деца, скоро да се и запуштени тамо, не знам, не се игра ништо, трибините се веќе пропаднати и така. За жал тенисот, барем во почетните стадиуми, е индивидуален спорт. Знаете, секогаш родителите, најблиските, финансираат, затоа која ќе почне да игра во професионални води, која ќе почне да заработува некој денар, тогаш може и спонзори да се налепат, тогаш може и да се финансира нешто, да. Али почетокот секогаш е индивидуален. Ние како држава такви какви што сме, кај нас парите ги имаат тие што не се занимаваат, што не ги интересира спорт,
ги интересира други работи. Не знам колку ќе има перспектива за... Знаете како, талент, талент е 5%, 95% е работа. Okay. Од со талент не се станува играч, не се станува шампион. Гледате вие, ако погледнете само историјата на Джокович, неговиот животопис, со таа жената, и го заборавив името, значи Генчич. Од мали нозе, од 5-6 години, па после кај Пилич во Германија, па цел живот школи, цел живот тренинзи, кампови, тоа кошта. Кој кај нас може да го финансира тоа? Не знам. Тоа е сепак, според мене, индивидуален спорт, индивидуален напор, а парите доаѓаат, спонзорите се вклучуваат во игра, дури тогаш која ќе почне да се станува медиски познат, односно да се освојуваат турнири и така натаму. Но сепак треба да се организира некој турнир, да има малку, да живне. Ви верувам, значи, како некоја помината приказ на мене, така ми делува тенис. Ви благодарам многу. Благодарам што се јавите, што не следите. Ви благодарам што не следите. Ете, факт е да има организација, луѓето ќе се заинтересираат, и спонзори, и публика, и мотивација кај помлади, и ќе пркне, што ви се рекол. Господин, што се јави во право, спонзорите си гледат и својот интерес. Па да. Значи, дефинитивно, не може од своја, од пета година да те финансира, тебе не знае дали ќе изпреш или не. Јасно. Меѓутоа, јас се лутам на клубовите, на федерацијата и на сите овие кои што работат со тие мали категории, додека не си стасал 14, 15, 16 години, до тога сте било да се издржи и некој да финансира во тебе. Тоа се клубовите, тоа се... Тогаш треба поддршката. Да, управо е, се служуваш кај со гледач од, нели, еве да речеме, Федерер го промени спонзорот, нели, од Nike во Uniqlo. Да, колку 300 милиони ќе земе за 10 години. Меѓутоа, тие 300 милиони ни го гледаат него реално како милиарда во тие 10 години од продадени производи. Нели, би се рекло. У тој сегмент, или не знам, еве, Джокович не би го променил, Лакосте беше у Адидас, нели, имаше барикада, патики носеше и така натаму, ако се сеќавам добро. Сега, ако не се лажам, не знам дали носи Адидас уште. Асикс, сега промената е. Да, меѓутоа, на локално ниво, нашите спонзори може да го искористат него и... Апсолутно. И други познати спортисти. Да, да. Значи, не барам светски. Ај, условно речено, сега, карикио, нека неме, имаме време што да тренирате. Добро. Нека не ме држам за збор. Значи, ако Алкалоид го искористи него и рече, еве за опорагување, за вратење на кондиција, користете го тоа. Значи, ако изрекам, така е, нека му даде 10.000 евра. Да. Доволно ќе биде у Македонија да го видат. Точно. Ако сака у свет, нека го плати 300 милиони федераса, што да кажам. Да, јасно, да, јасно. Има свој категории и спонзирањето. Да, апсолутно. Добро, повреди за сега нема. Да, чукна удар. Така, сега нема. Све окей, нешто ситно, но, да, но пролазно е. Сакав исто да кажам неколку зборови за едукацијата на тренери. Да, за зборевме пред емисија. Точно, да. Значи, за тренерите има еден, да кажам, лоша статистика, што тренерите се повеќе одат да работат во странство. И имаме, да кажам, некој недостаток на стручен кадар, да, на тренери, зборам стручни тренери, каде што ќе може да направат добар план, добра организација на турнири, избор на тренинг, избор на турнири, за да се помине, да се поминат што полесно тие категории од јуниорски во професионален тенис, тие прелази полесно, да не се заглави во до 14 години, да не се заглави до 18 или да се заглави на ова фьючерс ниво, но 4-5 години да не може да се оди напред, така да ни треба. Имаш постојана екипа, постојан тренер? Да, веќе 4 години. Да го представим. Златко Димановски, така. 4 години сум со него најдолго. Предходно ми биле тренери Зоран Шевченко, Брусевски Предрак. Така. Така да, но некако со Златко се пронајдов овие 4 години и одиме напред. Темпераментен ли си? Па вака, според моментот ми е многу, како би кажал... Питам? Не само питам, него психички слабилен. Добро, тоа е важно. Ми изгледа. Да. Психолошки јак.
Па, так, па во терен која ќе влезам... Си друг човек. Некогаш се, да, се случува тоа, но зависно со ситуацијата, знаеш. И во зависност од што ќе пронајдам мотивација за, за тој меч, така. Јасно. За сега немам проблеми со некои поголеми казни од типот на Киргиос и се надам дека такви ќе остане, да. Ти најди нешто у публика премот Карчија. Точно, само мораш да, мора да пронадеш таму нешто. Добро. Добро. Пред да се одјавиме, ја ќе ти кажам благодарам што беше гостин. Стоиме на зборот дека ќе пробаме да ги мрднеме работиве. После овие три недели од кога ќе се вратиш, повторно ќе се контактираме, ќе направиме ни една стратегија, никој не набрза. Ќе се исподоговориме како тоа можеме да го изведеме за да мрднат работиве. Так. Ние како нели спортски работници тоа можеме да го направиме. Е, сега колку успех ќе имаме, не можеме така, да видиме. Така, медиумот е проведен. Да. Е, сега, знаеш што, Јена Перо Мореков, која беше Перо Антич тука, ако ќе стане председател, да не забори дека ќе шутираме от тројка 5 на 5 и ќе снимаме со камера. Сега дека сум Меракли, го искаше в дзидото јук како дете, после тренинг у футбол. Ќе изиграм еден гем до 4, до 6 нема да издржам. Ако земам еден гем, моја победа, ако не... Може. Може? Договорено. Чекам на тера. Секој случај, сок част ја штега. Сок частам ја, да. У секој случај, да. Добро. Тоа е тоа. Горас, ти благодарам што беше гостин во нашата емисија. Многу среќа овие три недели. Ќе те следиме, ќе ги објавуваме резултатите. Так. Во секој случај, и ќе те чекаме после овие три недели, потоа да не видиш гостин, ако не, следниот месец, значи лето, ако си тука, со задоволство. Да бидеш повторно. Уште еднаш покана и повик до господинот Шилегов. Еден фьючерс од 25.000 не е ништо за град Скопје. Сместете го Скопје во редот на тениските градови. Почитувани гледачи, тоа беше емисијата Арена. Се гледаме утре во Пон Погодок во 18.30.